И ова лето сите патишта на Истоков ќе водат во македонска Каменица. Каменичкото културно лето и концертот на балканската ѕвезда Лепа Брена на празникот на рударите Голема Богородица се очекува да и донесат на Каменица десетици илјади гости, па во ова рударско градче се вршат последните подготовки. Оваа година очекуваме најмногу од претходните години. Ние сме подготвени со услуги, со добри услуги. Само од соседна Бугарија се очекуваат 2 до 3 илјади гости на концертот на популарната Брена. Това е, очакваме го с много голям интерес. Ето, затова съм тук с моите македонски приятели. Тоа го очекуваме со голем интерес, затоа сме тука со македонските пријатели да ја направиме внатрешната организација, да се подготвиме. Јас сметам дека е тоа многу добра иницијатива. Од Бугарија ќе дојдат 2 до 3 илјади гости, фанови на Лепа Брена, ќе биде многу весело. Лепа Брена е Лепа Брена. Таа е една и единствена и во Бугарија, и во Србија, и во Македонија, и на целиот Балкан. Таа е нашиот идол. Които идват за този голям, грандиозен концерт. Секако дека ќе дојдеме, организирани сме друштво од Штип. Каменица знае да изненади со некои фенови за добри концерти. Инаку од општината велат дека сѐ е подготвено за престојното културно лето, кое ќе трае неколку дена, а каде ќе настапат и македонски познати бендови. Искуството на Рударска Каменица зборува дека е ова добра формула и за економски бенефит на локалната економија. Нашата првична цел беше да направиме културна забавна програма за граѓаните од нашата општина, од општина Македонска Каменица, кои што немаат можност да отидат на концерт на овие ѕвезди. Покрај тоа гледаме дека сега имаме и некаков економски бенефит за локалните бизнисмени, затоа што ако имаме предвид дека доколку 15.000 посетители дојдат од околните места во општина Каменица, сепак за тие луѓе е потребно и определено опслужување. На сцената на Отворено во Рударска Каменица веќе настапија Здравко Чолиќ, Харис Џиновиќ, Жељко Јоксимовиќ и Жељко Самарџиќ. Главен спонзор за големите концерти е рудникот Саса. Се надеваме дека со тоа ќе придонесеме за задоволство за нашите рудари пред сѐ, бидејќи нас ни се најзначајни, на сите жители во општина Македонска Каменица, а исто така ќе го разубавиме и одреден дел на време на одмори на сите во Источна Македонија, пошто знам дека и во претходните денови и после тоа ќе има настапи во други градови во Источна Македонија од многу познати пејачи. На празникот на рударите Голема Богородица во Каменица ќе биде и свечено отворен паркот на рударите, каде во соработка со рудникот Саса ќе бидат изложени експонати од рударските јами.